Пред судот прегрнати по последното рочиште, вака си честитаа обвинетите во предметот Змиско око. Обвинителството денес предложи до судот да донесе одлука за застареност на кривичното дело злоупотреба на службената положба и овластување. Со тоа, предметот кој се води од далечната 2007 година е пред застарување, а обвинетите сега добија можност да ја тужат државата. Животот ни го претвори во еден судски процес кој што трае 16 години. Верувате, нема пари, нема финансиски средства кои што можат да ни ги вратат животите назад. Поминавме безброј судски процеси, можда 130-140 беа на број. Тоа е, не знам што да кажам. Нема правда, и воа не е правда. И воа не е правда. Застарувањето не е правда. Сега ќе ја тужиме државата и ќе бараме оштета. До максимум, до каже што може да суди, доки што даваат законските услови и прописи. Ова е на некој начин за нас пирова победа. Предметот се води од 2007 година, а најголем дел од обвинетите беа инкасатори на наплатните рампи, кои во обвинителниот акт се товареа дека проневериле над 1 000 000 евра. Повеќе мина од обвинетите не го дочекаа крајот на Змиско око и починаа во изминатите години. Предметот талка низ судските лавиринти со години. Се изрекуваа пресуди, па апелација ги укинуваше и го враќаше предметот на повторно одлучување. За сето тоа, сега од одбраната на обвинетите најавуваат дека ќе бараат одштета од државата, а ако не, тогаш ќе следуваат и тужби. Се разбира дека беше очекувано, имајќи ги предвид измените на кривичен законник, конкретно на член 353 став 5, бидејќи и јавната обвинителство со дел за организиран криминал изврши преквалификација во ставот 4, меѓутоа имајќи предвид дека максималната казна до 5 години, апсолутна застареност настапува за 10 години, значи овој предмет е, знаете, од 2007, па поради тоа јавната обвинителство го повлече во мините. Така, одштета ќе се бара? Се разбира дека ќе се бара, бар за моите 5 мина во стадапсти, и тоа ќе биде за нематериална штета, бидејќи претрпеле 17 години низ разнорази трауми. Од штета? Па сега, согласно напатствијата од моите властодавци, предпоставувам дека да, со оглед дека доста голем период, беа, како да кажам, во една животна неизвестност. Има и многу кои што им беше одземен имот, им беше замрзнат имот. Застарувањето на кривичното дело во предметот Змиско око следува по измените на кривичниот законник. Предходно застари предметот таргет за најмасовното прислушкување. 36 судски предмети со 197 обвинети за злоупотреба на службената положба во Скопскиот кривичен суд се засегнати со измените на кривичниот законник. Колку од нив ќе застарат, колку ќе бидат преквалификувани, а колку ќе завршат со поблаги казни, зависи пред се од обвинителството и чекорите кои што ќе ги преземе.